Во рамките на посетата на унгарскиот амбасадор во Република Македонија на Универзитетот Гоце Делчев, денес беше договорена соработка меѓу некои универзитети во Унгарија и УГД. Амбасадорот на Унгарија во Македонија Јозеф Бенце го посети универзитетот во придружба со градоначалникот на општина Гюнгюш, Унгарија, Ѓорги Хиеш и градоначалникот на Штипилчо Захариев. Гоце Делчев, едете мен тетлатокот наш. Преку наша посета универзитетот Гоце Делчев смо се договорили да градоначелници градова ќе дати многу енергија и припремити да се постигне договор о сарадњи Универзитета Гоце Делчев и Универзитета у граду Ѓенѓешу, Мађарској. Приликом посета премиера Мађарске у Македонији, два премиера су се договорили да ќе омогучити 20 стипендија за ученике, за студенте из Македонија за Мађарску и обрнуто, значи, и студентима из Мађарске да студирају на мастер студии у Македонија. Од друга страна, ректорот на УГД посочи дека во последно време универзитетот ги интензивира соработките со амбасадите, а од тоа ќе произлезе бенефит и за самите студенти. И оваа средба со амбасадорот на Унгарија во Република Македонија да се промовира активноста на нашето универзитет со одредени универзитети во Унгарија, во делот на образованието, во делот на земјоделието, во делот на техниката. Меѓутоа, сите конкретни соработки ќе бидат договорени во едната посета што ние како универзитет заедно со градоначалникот на градот Штип ќе направиме на Унгарија во посредство на амбасадорот на Република Унгарија во Македонија и мислам дека од таа соработка ќе произлезе многу конкретни активности во делот на присутство на нашите студенти на универзитетите во Унгарија и на студенти од Унгарија на универзитетите во Република Македонија. Средбата се случи денеска во кабинетот на ректорот на УГД, а претходно делегацијата од Унгарија беше во посета на општината и на некои економски капацитети во градот.